Голема акција на повеќе од 10 локации денеска спроведе Министерството за внатрешни работи. Се вршеа претреси во службените простории на Министерството, каде се работи на разбивање на криминална шема во постапката за нелегално регулирање на престој на странски државјани во државата. Меѓу споменатите локации се споменува и поголемо присуство на полицијата во Штип, што и не е изненадување со оглед на некои случувања во изминатиот период. Во прашање е потенцијален криминал, односно барање и давање пари за регулирање престои на турски студенти, на што многу од нив досега се жалеа. Неколкумина дури и потпишаа изјави кај нотар во кои децидно објаснуваат кога, каде и кој и колку пари им барал за да им се продолжи престојот во државата. Освен кај нотар, криминалот тие го имаат пријавено и на страницата на Министерството за внатрешни работи. Пријави корупција, а лично со случајот биле запознати и највисоки функционери на МВР. Пријавите се стари околу 6 месеци и досега на нив никој не реагираше се до денешната акција на полицијата. Каков ќе биде епилогот во овој момент е неизвестно, но денешната акција опфаќаше и одземање на лични предмети, мобилни телефони и документација која доправа ќе се анализира. Во некои случаи се претресуваат и домови на потенцијални учесници во шемата за криминал во постапките за одобрување на престој на странски државјани во државата.